Здраво на сите и добре дојдовте. Денес ќе зборуваме за Манчестер Сити. Сити е тим што сме навикнати да гледаме дека доминира, но последните недели нешто не им оди по план. Гледаме пад во формата и прашањето е, што навистина се случува со граѓаните? Ајде да ги анализираме причините. Клучен проблем е повредата на Родри, еден од најдобрите дефанзивци и клучни играчи во светот. Без него, средниот ред на Сити губи стабилност. И покрај враќањето на Гундоган, па и Де Брујн во претходната утакмица против Тотенхем и други играчи како Де Брујн сѐ уште не се на 100%. Густата сезона и притисокот исто така придонесуваат за неочекувани порази. Дополнително, се чини дека противниците полека наоѓаат начин да го пробијат нивниот систем. Дали мислите дека ова е само краткотрајна криза или пак крај на нивната доминација? Напишете ги вашите мислења во коментарите. Ви благодарам што гледавте, ставете лајк ако ви се допадна видеото и претплатете се на нашиот канал за повеќе фудбалски анализи. Се гледаме наскоро. Ви благодарам што гледавте и се гледаме во наредното видео. Чао!